Марио, сино, бело или зелено? Како најдобро се чувствуваат ракометарите на Еврофарм Пелистер сезонава? Па, можам да кажам дека и во двете комбинации се чувствуваме добро. Едната, плавата, плаво-бела е од поранешните години, знаеме, пред 90-тите, а зелено-белата е после 90-тите, така да нема потреба тука да се дискутира, двете бои се на Пелистер. Колку ви недостигаат навивачите? Комплетен подготвителен период игравте пред празни трибини, а во Данска почувствувавте како е да се игра пред 500 гледачи. Па навивачите недостасуваат многу, вака пред празни трибини исто како на тренинг, сега тренингот е пак пооптеретен си, малку немаш гајле, ама сепак фалат многу навивачите. Очекуваш ли оваа сезона, кога ќе биде дозволено да има фанови на трибините, чикембарите да ја наполнат и да ја обојат во зелено или во сино трибината во спортската сала? Па кога ќе се дозволи тоа, мислам дека салата Боро Шулевски ќе биде обоена во зелено-бела боја.